The gauntlet, I think, is how I would put it. It's great to see you. Good to see you. Welcome. Thank you. Madam Ambassador. We have a handshake. I think we do. And then we go to my office. Federal office. So maybe some of them like this. Ај, пролаз, пролаз, еве. Okay. We're gonna go in that way. Пардон. Пази. Ќе можете и од таму, нели, кога ќе седнете? Не можеш да влегуваш до толку. Јанко. Кој е? Кој? That is a lot of road money. No, we're still, you know, the region still needs a lot of attention. We just did testimony. It was a little bit different. I did three rounds of testimony in Austin. And the Balkans was, you know, it was Mirotic, Jean Shaheen, and the Mr. Bauer, short sentence, please. It's okay. What is the purpose of your visit, sir? Well, thanks very much for the question. It's a pleasure to be back here in Skopje, see some friends, talk about the recent developments in the region and in Europe. This is the first stop for me of a wider swing through the region. I'll be in Pristina and Belgrade and Athens as well. I'm coming in the immediate aftermath of the approval of the U.S. Senate for the protocols ratifying North Macedonia's membership in the North Atlantic Treaty Organization. So it's a propitious time to be here, also following the recent visit of Secretary Pompeo, coming really to reaffirm and reinforce America's strong support for North Macedonia and for North Macedonia's European path and European perspective. Thank you very much. Thank you. Што разговаравте со министерот? Како што чувте, разговаравме за изгледното НАТО членство, разговаравме за колку е важно да се отвори и европското поглавје, се разбира за македонските интереси, меѓутоа и за интересите на Вашингтон. Еднаш паднавме во замката на жртва и разочарување 2008 година. Мислам дека нема тоа далеку да не одведе ако пак паднеме. Треба да бидеме упорни, треба да се обидеме и последното оправдување да го тргнеме, тоа е законот за јавното обвинителство, и на следната прилика да излеземе уште поспремни и уште поупорни и да најдеме начин како сите земји членки на Европската Унија, заедно со нас, да најдеме начин и нивните грижи да се адресирани и нашиот интерес, бидејќи имаме заеднички интерес. Ова е регион што е дел од европската географија и не може Европа да биде успешна, стабилна и цврста ако регионот остане ранлив. Тоа е пред нас задачата, да најдеме сили тоа да го направиме, да покажеме дека сме зрели и цврсто решени да успееме да бидеме победници, а да не бидеме жртви. Разговаравме за сите овие аспекти и за регионални прашања, не само за нашата приказна. Благодарам. Благодарам. Mr. Minister, Mr. President. И тие, тоа.